точно е дека гласачите во овие општини за кои вие зборувате, поништувањето на личето можно е да има некаква политичка порака, но сепак најголем дел од неважечките личиња се сепак заради техничка грешка. Независно од тоа, мислам дека власта треба да извлече поука, дека има гласачи кои го уништиле своето гласачко ливче, намерно, затоа што не им се допаѓа понудата,